Добар ден. Ова е термин за плавдневните вести на Канал Плюс. Почнуваме со најава на делот содржините. СВР Штип приведе 4 лица кои ноќеска се фатени на лице место во внатрешноста на црквата Свети Илија во Штип, како копаат барајки вредни артефакти и злато. Две лица од Србија и двајца кумановчани од денес се во притвор. Денес во Штип се одбележува годишнина од смртта на поетот и револуционер Ацо Шопов. Во националната установа, чиј патрон е Ацо Шопов, се промовираше книгата «Се случува вечност» од Радован Павловски. Денес стартува 8-то издание на Детскиот драмски фестивал во Кочани. Од денес до 4 мај на Детскиот драмски фестивал ќе бидат одиграни 17 театарски представи. Четири лица оваа ноќ се фатени на лице место во внатрешноста на црквата Свети Илија во Штип, како копаат барајки вредни артефакти и злато. Се работи за две лица од Србија и двајца кумановчани, кои веќе се во притвори и се осомничени за кривично дело, оштетување и уништување на добро под привремена заштита и културно наследство. За тоа што се случувало во црквата Свети Илија ноќва, повеќе во дневникот во 16:30. Викендов се одржа регионален училишен надпревар по географија за општините Делчево и Македонска Каменица. Домаќин беше основното општинско училиште Свети Климент Охридски во Делчево. Победниците ќе бидат дел од државниот надпревар на 8 и 9 мај. Географичарите од регионот на Делчево и Македонска Каменица го одржаа надпреварот во знаење. Домаќин на регионалниот надпревар по географија беше Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски од Делчево, а освен него учествуваше и Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи, како и средните обштински училишта Миле Јаневски Джингар од Македонска Каменица и Методи Митевски Брицо од Делчево. Од овој надпревар, значи денес ќе произведат успесите за учениците во основното и средното образование во регионот за Македонска Каменица и Делчево, при што според покажаните резултати ќе бидат одберени прво и второ место, кои што понатаму ќе учествуваат на републичкиот надпревар по географија, кој што ќе се одржува на почетокот на месец мај, поточно на 8 и 9 мај. Победниците кои што обезбедија место на државниот натовар кој што ќе се одржи на 8 и 9 мај за основното образование се Стефанија Георгиева и Симона Георгиевска од Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи од Македонска Каменица, како и Синише Ивановски и Тамара Ситновска од Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски. Кај средношколците, оние кои што ќе патуваат на државниот натпревар се Ана Јовановска од Средното општинско училиште Миле Јаневски Джингар, како и Сандра Стојловска од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево. Денес во Штип се одбележува годишнина од смртта на поетот и револуционер Ацо Шопов. Во националната установа, чиј патрон е Ацо Шопов, во тек е промоцијата на книгата «Се случува вечност» од Радован Павловски. Ова дело ја доби наградата Ацо Шопов, која ја доделува Друштвото на писателите на Македонија. Дом на млади Штип вечерва во 20 часот организира рецитаторски надпревар за ученици од 8 и 9 одделение и прва и втора година од средните училишта. Рецитаторското читање е во чест на штипскиот поет Ацо Шопов. Денес на градскиот плоштад Слобода во Штип започнува првата активност од проектот «Почитувај ги правилата, почитувај го животот», посветен за зајакнување на сообраќајната култура на децата. Планирано е кампањите да се одвиваат во неколку циклуси во периодот од 14 април до 31 мај и да бидат дел од национална стратегија «Нула деца жртви во сообраќајот». Согласно препораките на Организацијата на Обединетите нации, оваа година ќе биде даден акцент на заштитата на децата како посебно ранлива група на учесници во сообраќајот. Денес стартува 8-то издание на Детскиот драмски фестивал во Кочани. Центарот за култура Бели Мугри е организатор и домакин на манифестацијата на која годинава ќе земат учество повеќе театарски групи од основните училишта од Македонија. 17 представи ќе бидат одиграни на Детскиот драмски фестивал од денес до 4 мај. Започнува 8-то издание на Детскиот драмски фестивал во Кочани.
Годинава на манифестацијата ќе земат учество повеќе театарски групи од основните училишта во Македонија. Организаторот на Центарот за култура Бели Мугри, заедно со подршка од локалната самоуправа на општина Кочани, секоја година придонесуваат да се прошируваат и збогатат содржините што се на фестивалската програма. Официјално денес започнува под 22 април, потоа следува мала пауза поради патрониот празник на основното училиште Никола Карев. Подоцна продолжува на 27, 28, 29 и 30 април и завршува во понеделник на 4 мај со 17-та представа. Учесниците ќе бидат од основните училишта во Виница, Берово, Охрид, Старо Нагоричане, Кривогаштани, Велес, Скопје, Радовиш, Зрновци и многу други градови со повеќе уметнички точки. Прогласувањето на наградите за најдобрите ќе биде наредниот вторник и ќе бидат доделени 4 награди: Гран При, Режија и Најдобра машка и женска улога. Се што ни преостанува е да ја проследиме оваа традиционална манифестација. Ги следите пладневните вести на Канал Плюс. Следуваат минути за настаните во светот. Силен земјотрес со јачина од 6,8 степени според Рихтеровата скала го погоди денес Тајван и малите острови на југот на Јапонија. Епицентарот на земјотресот бил во плиткиот дел од морето недалеку од јапонскиот остров Јанагуни во источното Кинеско море. Денешниот итен состанок на шефовите на дипломатиите на Европската унија за имигрантите од Африка и Блискиот исток беше свикан откако стотици имигранти се удавиле во близина на брегот на Либија. Инцидентот е оценет како предвидлива трагедија предизвикана од човечката негрижа. Раководството на Светската здравствена организација призна дека направиле сериозни пропусти при напорите за справување на кризата со ебола и ветија реформи за да действуваат поефикасно во иднина. Богат викенд со спортски настани во Македонија и светот. Вчера се одржаа надпреварите од првата македонска фудбалска лига. Брегалница играше со нерешен резултат против Металург. Вардар доминираше на свој терен со 1:0 против Ренова. Со нерешен резултат заврши надпреварот помеѓу Турново и Силекс. Што се однесува до надпреварите во ракомет, Вардар гостуваше во Полска каде што загуби од домакинот Кијалце со 33:31 во полуфиналниот надпревар за Final Four турнирот, додека пак женскиот ракометен клуб Вардар со резултат од 27:27 против Геро безбеди пласма на Final Four турнирот во Унгарија. Што се однесува до интернационалниот спорт, српскиот тенисер Джокович вчера триумфираше во Монте Карло против Бердих. Повеќе од 2 часа игра Новак експресно го совлада чешкиот тенисер, со што уште еднаш се запиша во историјата на тенисот. Тимот на Мерцедес уште еднаш дојде до триумф во оваа сезона, благодарение на Луис Хамилтон, кој ја брани титулата освоена во минатиот шампионат. Хамилтон дојде до новата победа без поголеми проблеми, а благодарение на грешките на конкурентите, успеа да остане на првото место, од која и стартуваше во трката. Инаку победата на Хамилтон и Мерцедес беше очекувана, така што се се заврши според планот за главниот фаворит. Спортски неуспешен викенд за представниците и екипите од Делчево. Она што беше најзначајно во изминатите два дена е учеството на делчевските кикбоксери Мики Ивановски и Кристина Стојчевска на DSF Кикбоксинг Челенџот во Полска, кој заврши со резултат 3:0 во корист на Полјаците. Во надпреварот во машка конкуренција Мики Ивановски во К1 го предаде мечот во втората рунда против Камил Рута, откако претходно доби силен удар во десната подколеница. Во главната борба на вечерта во К1 Кристина Стојчевска беше поразена од Дорота Годзина на поени, пораз кој што остава мал сомнеж бидејќи оние кои го гледале мечот имале можност да проценат дека во втората и третата рунда Стојчевска имала попрецизни удари. Освен нив пораз доживеа и третиот наш представник Димитар Георгиев. Освен во кикбокс, делчевските представници се надпреваруваа и во фудбал и ракомет. Делчевска Брегалница во рамки на 16-тото коло од третата македонска фудбалска лига Исток загуби на гостувањето кај Плачковица со 3:0. Пораз на домашен терен доживеа и ракометарките на кадетскиот ракометен клуб Делчево, кои што немаа сили да му се спротистават на моќниот Металург. Со информациите од спортот ги завршуваме вестите. Останува уште временската прогноза. Повеќе информации за актуелностите на истокот гледайте во дневникот во 16:30. Пријатен ден!